Предавањата се во Организација на Обштинскиот совет за безбедност во соработка со Републичкиот совет и Министерството за внатрешни работи. Ги вршат одговорните од полициското одделение за безбедност во патниот сообраќај, а се одржуваат на ниво на општините Кучани, Зрновци и Чешиново Облешево. Целта е овие деца да можеме да ги едуцираме, да ги научат пред се правилата на движење на пешаците, учеството на велосипедистите во сообраќајот, превозот во превозните средства како што е во автомобили, автобуси или на трактор, со една единствена цел, значи да можат безбедно да учествуваат во сообраќајот. Ефектите од ваквите едукативни предавања се видливи и има зголемување на сообраќајната култура кај децата, а самото тоа придонесува за поголема безбедност во сообраќајот и почитување на сообраќајните правила и прописи, не само од страна на децата, туку и од другите учесници во сообраќајот, додаде Велковски.